Кога пробувам да објаснам зошто е важно да се информираме за коронавирусот, го давам следниот пример. Замислете дека Корона е серијал на Netflix. Сега, веќе откако се прогласи пандемија, започна втората сезона на серијалот. За да знаеш што да очекуваш од следната сезона, треба да знаеш што се случило во претходните две. Сега, коронавирусот не е серијал, туку е нашиот вистински живот. Јас работам како лекар во Германија, поточно во интернистичка клиника, и гледам секојдневно промените кои се случуваат во болниците. Прво, смееше да дојде само еден посетител на ден. Потоа се забрани посетата комплетно. На влезната врата постојано имаме некои кои што стражари. Лекарите добија легитимација за да можат слободно да пројдат доколку би биле застанати од полиција. Одделите кои што претходно беа полни со посетители, сега се простори за изолација на пациенти заразени со коронавирусот. Едноставно не се препознава претходната болница. Работи кои претходно беа незамисливи, сега се секојдневие. И тоа се за многу брзо време. Меѓу лекарите се гледа будноста за ситуацијата и на некој начин поголема слога, знаеки дека во следниот период сме зависни едни од други. Болницата во која што јас работам се уште не е зафатена од корона бранот, бидејќи се наоѓа малку понастрана од големите градови, но се очекува до крајот на неделава да дојдат поголем број случаи, бидејќи слушаме извештаи од другите околни болници. Моментално имаме околу 10 заразени на нашата клиника, од кои што 2 се на интензивна нега и се во добра општа состојба. На точните бројки на заболени и починати не би се концентрирал, бидејќи тоа е динамична цифра која се менува секојдневно и незината прецизност е ограничена од капацитетите на лабораториите. Бидејќи можностите за тестови се скоро исцрпени, во иднина, доколку продолжи да расте бројот на пациентите со овој тренд, критериумите за диагностицирање на болеста најверојатно и ќе се менуваат. Што значи тоа? Доколку пациент со симптоми на настинка се појави во болница, ќе претпоставиме дека во период на пандемија, на корона, ја има токму таа болест, а не некоја друга, без да правиме некои големи тестови. Посебно сега, откако веќе заврши сезоната на грип. Има една поговорка во медицината која вели: ако слушнеш копита, мисли или асоцирај се на конј, не на зебра, бидејќи веројатноста да е конј е многу поголема. Поважно, според мене, од тоа да се концентрираме на бројките, е да се концентрираме на движењето на таа фамозна крива за која постојано слушаме и да се обидеме да го развлечеме во што е можно поголем период за разувањето на населението, за да може здравствениот систем да го издржи тоа. Гледајте на тоа како кувар, например, ово исто го давам пример, како кувар кој треба да направи 3 оброци. Ако има 3 дена да ги направи тие оброци, секој оброк ќе биде внимателно подготвен, подобро подготвен. Доколку треба да ги направи сите 3 оброци во едно попладне, не може да се очекува дека ќе го постигне истиот квалитет и внимание. Истото е и со медицината. Затоа е апсолутно важно секој граѓанин да свати својата улога во развојот на пандемијата и да ги следи препораките од официјалните извори. Ние сме сите во ист тим и играме против некој микроскопски противник, но доколку не го слушаме тренерот, односно Светска здравствена организација, Министерство за здравство, и се концентрираме на тоа што кажува публиката од страна, односно сите веб страни, комшиите и така натаму, веќе сме изгубиле во борбата. Мерките кои се преземаат во Германија се базираат како и другите земји во главно на социјално оддалечување, лична хигиена, привремено затварање на училиштата, на градинките. Впрочем, тоа е стратегијата која била применета и за време на шпанскиот грип во 1920 година, значи главните мерки од тогаш не се смениле многу на тоа поле, иако сега општеството и медицината се на сосема друго место и заклучоците од тогашните студии имаат само ограничена употребливост. Трендот кој постепено се менува е ставот на лекарите кон носењето на маски за општата популација, зборам. Дали хируршки, дали ФФП маски, независно. Значи, уште важи дека не треба се купуваат маски, бидејќи тоа води кон дефицит на маски за медицинскиот персонал
и индиректно загрозување на медицинскиот систем, а преку тоа и пациентите. Хируршките маски сепак имаат имаат примарна намена да ги заштитат останатите во просторијата од оној кој што ја носи маската, а не обратно. Но приметувам тренд меѓу лекарите да се поттикнува сепак креирање на своји маски, пример платнени маски, кои иако не пружат директна заштита од вирусот, сепак придонесуваат на кревање на свеста, па и солидарност кон останатите со тоа што доколку киваме и кашламе, не ги изложуваме тие околу нас на капките кои што произлегуваат од тоа. Кратко околу терапијата, конкретен лек или па вакцина за коронавирусот, за новиот коронавирус, се уште нема. Сите терапевски пристапи моментално се на база на оф-лейбл или експериментална употреба и се строго по индикација на лекарот. Во Македонија тоа се прави моментално со хидроксихлороквин и азитромицин, но постојат и многу други антивирални лекови кои што моментално се испробуваат. Ке видиме во следниот период во кој правец ке се развие сето тоа. Граѓаните во Германија се доста дисциплинирани и се придржуваат на мерките кои што ги препорачува владата. Знаат дека е тоа за доброто на сите и покажуваат според мене доста голема граѓанска свесност. Во продавниците, во ординациите се поставуваат како пластични прегради за да се заштити персоналот. Се препорачува каде што е можно да се плаќа со картичка за да има што е можно помал трансфер на пари од еден на друг човек. Рутинските прегледи се откажуваат. Пациентите кои доаѓаат во болница се во главно акутни состојби, бидејќи и тие пробуваат да избегнат престој во болница. Се приметува дека улиците се доста празни и дека регалите во продавниците исто така не се полни како претходно. Но не се забележува паника меѓу населението, само на некој начин зголемена будност. Како завршен збор, не би навлегувал подлабоко во важноста на личната хигиена и социјалното дистанцирање, како и следење на новите препораки од релевантните извори, бидејќи сметам дека тоа е доволно пати повторено и веќе секој треба да го знае. Моја препорака би била да го согледаме заедничкиот непријател како можност да се сплотиме во борбата против него, да заборавиме на работите кои не делат и да си помогнеме во што е можно подобро менаџирање на ситуацијата која произлезе како од медицински аспект, така и од социјален аспект, па и од психолошки аспект. Фала ви многу за вниманието и до следно видување.